Луна Джоганист ја исполни долгогодишната желба и си стави силикони, додека цело време поддршка и даваа мајка и Анабила Атијас и незиното момче Марко Милковиќ, со кого е заедно од Задруга 2. Луна очигледно многу добро се чувствува, затоа што после само два дена пуштена е од болница на домашно лекување. Победничката на реалното шоу Задруга 2 не ја симнува на смевката од незиното лице, но иако видеоснимката е кратка, може да се забележат новите гради на Луна. Како што може да се забележи на истото, градите изгледаат нешто поголеми од претходно, а и Луна уште на себе носи приврски, пренесуваат српските медиуми.